Обвинителите од специјалното јавно обвинителство се враќаат во матичните обвинителства. Откако Државното обвинителство ги презеде предметите од СЈО, Советот на јавните обвинители, денеска им го прекина мандатот на 10 обвинители од тимот на Катица Јанева. Па така по 4 години поминати во СЈО, Ленче Ристоск, Фатиме Фетај, Гаврил Бубевски, Трајче Пеливанов и Арта Најро, се враќаат во Скопското обвинителство. Откако и заврши мандатот и во обвинителството за организиран криминал и корупција, обвинителката Лиле Стефанова се враќа во обвинителството во Радовиш. Бурим Рустем и Любомир Лапе се враќаат во Кумановското јавно обвинителство, а во Гостивар заменува обвинителката Елизабета Јосифовска, додека обвинителот Стефчо Донев се враќа во обвинителството во Кочани. Сепак првиот човек на Советот, Ацо Колевски, не исклучи можност сите овие обвинители да бидат префрлени во обвинителството за организиран криминал и корупција. Важи законот за јавно обвинителство. Ние како Совет можеме систематизацијата на работни места да ја прошириме во основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, да објавиме област на кој што ќе можат да учествуваат сите јавни обвинители, меѓу кои досегашните специјални јавни обвинители, и на одржана седница на Советот да се донесе одлука за нивен избор. Меѓутоа, предходно, како што кажав, треба да Советот да донесе одлука да се прошири систематизација кај ова јавно обвинителство. Во врска со предметите кои што ги работеше СЈО, Колевски вели дека сите одлуки сега се во рацете на државниот обвинител Љубомир Јовески, кој може да одлучи на кои обвинители ќе им ги даде како времено решение. А доколку обвинителите од СЈО влезат во организиран криминал, постои можност пак да ги застапуваат предметите. Тоа е право на избор на државниот јавен обвинител, како што кажав предходно. Конкретен предмет може јавниот обвинител да додали на работа на конкретен јавен обвинител. Тоа право го има согласно законот за јавно обвинителство и тоа може да биде за сега привремено решение во однос на постапувањето. А во догледно време, како што реков, со проширување на бројот на јавни обвинителски места во основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, како ќе го заставуваме, се донесе соодветна одлука. Од јавното обвинителство вела дека за предметите ќе се одлучува еден по еден, процесот ќе оди постепено и заидните чекори дополнително ќе информираат. Но за разлика од поранешните колеги, специјалната јавна обвинителка во притвор Катица Јанева останува без работа. Таа нема да може да се врати ниту во Гевгелиското обвинителство од каде што дојде. Поради несовесно вршење на функцијата, Советот на јавните обвинители го укина решението со кое обвинителската функција во Гевгелија и беше ставена во мирување.